Здраво, ова е 204-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The French Dispatch на Вес Андерсон, во кој станува збор за раководењето на магазинот The French Dispatch, списание кое ја носи француската култура во Канзас. По смртта на неговиот уредник, останува неговиот аманет да престане со работа магазинот и да бидат објавени 3 култни текстови и патепис, кои се илустрирани низ призма на филмската антологија, од кои треба да се состои прошталното издание, вклучувајќи го и некрологот на уредникот. Ако некој има способност да собере плејада на одлични и впечатливи актерски имиња од широм светот и да ги впрегне во едно дело, тогаш тоа е Вес Андерсон. Филмот содржи над 20 звучни имиња, од кои некои само се појавуваат да споделат пар реплики, но ги има во творбата за да ја збогатат со своето присуство. Хумореската е најсилниот зачин кој може да се вкуси во ова дело, кај што хуманата димензија, нужна за хипнотизирање на публиката, добива секундарна функција, затоа што потешко ќе биде поврзувањето со овие разнообразни несекојдневни написи, што ме извадена вкусната срцевина од нив. Во нарацијата има една констатација која, доколку би ја согледале домашните уредници, би постоело македонско новинарство и би се вреднувало уметноста кај нас, односно тоа е заклучокот дека добрите новинари се негуваат и заштитуваат од страна на уредниците, што не е случај кај нас. Резимето на ликот на Обен Вилсон ја предводи првата вињета, односно патепис, исполнета со описите на живнувањето на населеното место, се разбира со сите негови аномалии, со поделен екран на тоа како изгледале малата во имагинарното минато и какви наличја ги красат денес, нужен патепис за продирање во триптихот. Првата обемна целина ја централизира сликарот Розенталер, глумен од Бенисио дел Торо, авангарден уметник, предводник на својата генерација, кој создава сликарски ремек дела над зидовите во затворот во кој престојува, инспирирајќи се од неговата соголена муза, надзорничката Симон, глумена од Леја Сейду. Тоа е најдолгиот сегмент кој мене ми беше највпечатлив, затоа што Андерсон во него си поигрува со најсилните аспекти на неговата препознатлива естетика, односно визуализацијата, низ каноните на сликарството, вешто манипулирајќи го иземањето на бојата и незиното бликање во полн ек во една ефективна легура. Втората обемна целина е вињета за политички судир, решен на поетичен начин, односно протестите помеѓу машките студенти и раководството, кое не дозволува слободен пристап до женскиот студентски дом за нив. Шаховска партија која води до немири, не баре гледаме Доктор Стренџлав, кога би го снимил Годар или Трифо, документирано од ликот кој оглуми Френсис Макдорманд, предводен сегмент од Тимоти Шаломе, незиниот љубовник, од првите борбени линии во незиниот кревет. Епизода со инкорпорирани елементи од театарска представа и прослава на младешкиот бунтовен дух. Последната целина е тестирање на типографското памтење на ликот на Џефри Раш, кој гостува во емисијата на ликот на Лив Шрајбер, кој се присетува на случувањето на киднапираното дете на комесарот, проследено од кулинарските деликатеси на легендарниот готвач, херојот Нескафие, кој се жртвува, но и фасцинира од вкусниот отров. Но вкус во неговата богата палета, сегмент збогатен со анимиран прогон, финиширајќи со епилог за иднината на магазинот и составувањето на прошталниот број, кај што професионалните новинари представуваат душата на весникот, кои самите може да го уредуваат. Задржувањето на новинарската неутралност покрај делењето на будоарот со субјектите на написите понекогаш тешко се постигнува со потиснување на собствените импулси и нарав, затоа што самотен животот новинарски. Филмско љубовно писмо, елегија за загубената умешност на елоквентните новинари, така што со овој потек авторот изнуди пристрасност од нас, филмските критичари, со оглед на тоа што новинарите се носители на дејствието во филмот. На визуелен план, овој портмоне филм, односно филм сликовница, се обидува да асоцира на карикатуралните насловни страници од дамнешните изданија на The New Yorker, сродни на карикатурите на Остен во рамки на Балканот, осмислена поставка која треба да алудира на носталгичното навраќање на подзаборавената вештина, која е аналогна на
еминентното значење на некогашниот печатен медиум, кој денес нема никаква полза, со оглед на тоа што одамна е мртов артефакт во музеите на нечии спомени на дамнешни одминати генерации. На многу инстанци може да се пофали инволвирањето на шареноликиот корпус на актери и актерки кои бестрашно ги глумат овие карикатуризирани ликови, градивото од кое е составен секој Андерсонов филм. Впрочем, грчењето на Бенисио како одраз на негодување наликува на однесувањето на лисиците во Фантастик Мистер Фокс, така што бројни карактеристики на овие прикажани ликови се особености кои во некоја итерација сме научиле да ги согледаме и препознаеме во богатата понекогаш гротескна, понекогаш хуморескна филмска креација на Андерсон. Невара се ликови кои живеат на посебен остров во неговиот ковчег и едва чекаат да ги повика нивниот креатор да може да си поигра со нив, а ние не пречаме да уживаме во куклената представа со кукли од месо и коски. Музиката на Александре Десплат, уште еден од моите неомилени композитори, овој пат демонстрираше дека умее да произведе карневализиран свинг, кој што ќе соодветствува на комичните агенси на творбата. Монтажата на Ендрю Вајсблум, човекот кој Вес и Аронофски го присвојуваат помеѓу проекти, умее да задржи невообичаен масовен кадар со неподвижни ликови доволно долго за да изнудат насмев од гледачот, но исто така и да произведе нанис од прекрасни хумористични транзиции. Иако одредени сегменти можеле да бидат пократки, структуралната игривост е доволно впечатлива за да го задржи гледачкото внимание. Воочлив е препознатливиот белег на фотографијата на Роберт Ди Јелман, која е препознатлива по својата симетрија, интензивни бои, како и контрапункт на приказните на хроматскиот пристап, хибридизирано со 2D анимирана брканица со автомобили и севкупната визуелна бурлеска е реализирана во стандардниот аспект на 35 мм, односно 1:37 наспроти 1, за да истакне уште една одредница во манир на архаичноста на чинодействието на филмската обработка. Режисерот Вес Андерсон се појавува на сцената во 1996 година како освежување на независниот бран на режисери со помош на грабежот на Вилсонови во Bottle Rocket, пред да го сними култниот Рашмор, од кој ја негува соработката со Джейсон Шварцман до ден денес, заедно со бунтовните coming of age идеи, кои ги негува и во новиот филм. Во 2000-тите ги започнува ексцентричните авантури со The Royal Tenenbaums и The Life Aquatic with Steve Zissou, за да го прикаже реобединувањето на тројцата браќа во The Darjeeling Limited и да ги заврши 2000-тите со еден од неговите најубави филмови, стоп-моушен анимацијата Fantastic Mr. Fox за превртливата лисица. 2010-тите ги започнува со наивниот Moonrise Kingdom, а по впечатливите рекламни видеоспотови и кратки филмови ја реализира пастелната екстраваганца The Grand Budapest Hotel, за последниот филм кој ќе го сними да биде анимираниот Isle of Dogs, кој е првиот негов филм рецензиран во видеологија. Најпрвен чувствувам круцијална потреба, малтене должност, да го артикулирам моето гледиште во поглед на две концепции кои се круцијални за разгледување на овој филм, за да не бидете зачудени од мојот пристап во поглед на делото на Вес Андерсон. Првата констатација е дека јас не сум љубител на филмовите на Вес Андерсон, со оглед на тоа што The Grand Budapest Hotel и Fantastic Mr. Fox се единствените филмови кои ги ценам и вреднувам од неговата хиперстилизирана филмографија, чии што пастерен колорит, наивен хумор и редундантна симетрија се чинители кои ме одвлекуваат од неговите филмови, но иако не ги преферирам, знам да ги ценам како гноми на нечи естетски сензибилитет кој е уникатен и сосема препознатлив, за да може непречено да се направи дистинкција помеѓу негов филм и останатите. Иако гледањето на симптоматичниот Moonrise Kingdom во кино ми е едно од најодвратните гледачки искуства во мојот живот, затоа што не кореспондираше со мене демонстрацијата на неговиот инфантилен хумор. Наспроти ова мое контрадикторно сведоштво, јас сум тврдокорен обожувач на антологии, посебно жанровски, и често забележувам неук пристап при восприемање на антологиите, кои си земам за право да го елаборирам. Филмските антологии и омнибуси се
збирка на кратки филмови во една поголема целина, најчесто вплотени со една структурална нишка која се нарекува рамка. Уште еднаш потенцирам, тоа се засебни кратки филмови со сопствена драматуршка целина кои не смеат подеднакво да бидат квалитетни, што е најчестата грешка кај гледачите, затоа што нужно е да се слави разноврсноста на нечи авторски потпис и освен ако 3 пати го гледате истиот филм, во ниту еден случај не може да најдете сегменти. Нормално е дека ќе фаворизирате едни и ќе занемарувате други, но убавината во антологиите е дека без разлика дали ви се допаднал или не некој фрагмент, ќе потрошите нецел половина час од животот и веќе ќе гледате друг кој ќе има можност да ве задоволи, наместо да станете заложник на одвратен двочасовен филм, налик Моето робство на Moonrise Kingdom. Наспроти заведените љубители на делото на Вес, кои се покорни верници во неговите филмски постулати и сметаат дека е безгрешен режисер, неспособен да сними медиокритетни дела, на што се темели, повторувам, според мене, половина од неговата наивна и редундантна филмографија. Јас го имам мнението дека неговите последни филмски остварувања се најквалитетните во неговата кинематографија, кај што си има здосадено самиот на себе си од менажеријата на собствените флоскули и си поигрува со нив и на визуелно и на драматуршко рамниште, што многу ме радува во неговиот автентичен пристап. Во корелација на кажаното може да резимираме со контрадикторната конклузија дека ме нема шармирано Андерсон со неговата естетика, но резонира со мене неговото последно питоресно филмско дело. Филмот беше планиран да има премиера на изданието од 2020 година на Канскиот фестивал, но ковид пандемијата го невозможи тој чин со оглед на тоа што на Кан се инсистира на физичко присуство, па затоа оваа година се најде во официјалната селекција, а потоа играше во Цирих, Њујорк, Хамбург, BFI, Бусан, Чикаго, Сао Пауло, Ген, Токио, Тајпеј, станувајќи силен конкурент за престојните Оскари, иако на фестивалите кај што се представи имаше бројни номинации, но ригидни беа освоените мал број на награди, што говори за фалење на ансамблот на актери и техничката реализација, но не и за самиот филм. Доколку би го прашал Андерсон како да му го оценам филмот, би ми рекол да се потрудам да се држам до максимите на видеологија, на начин на кој ќе изгледа како намерно да сум сакал да изгледа така, без да ронам солзи ако не испадне како што треба. Па со таа доза на оптимизам и вие треба да придете на неговиот нов хумористичен антологиски потфат, наменет да ве воодушеви со колоритната палета и ахроматска убавина, харизматичните ликови и невообичаените ситуации во кои ќе заглават. Знаете дека ќе ви се допадне филмот без разлика на тоа како ќе ја вреднувам неговата нова филмска лакрдија во видеологија. Знам дека е така затоа што и јас уживам во неговиот неконвенционално конвенционален филмски пастиш. Ако морам да го евалуирам, тогаш The French Dispatch од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 204-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Постигнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!